Денес, на мое големо задоволство, се изврши примопредавање на новонабавеното возило за чистење на снег со придружна опрема за јавното претпријатие Комуналец од Крива Паланка. Возилото е во вредност од 3 милиони денари, средства обезбедени со грант од Бирото за регионален развој во рамки на програмата за намалување на диспаритетите помеѓу планските региони преку договор со Министерството за локална самоуправа за проектот Безбеден сообраќај во зимски услови во општина Крива Паланка. Со набавката на ова ново возило за чистење на снег ќе се подобри услугата за зимско одржување на службите од Комуналец на подрачјето на цела општина Крива Паланка. Во консултација со надлежните од Комуналец, бев информиран дека возилото и во останатиот период од годината ќе може да се прилагоди во работењето на претпријатието со цел активно и навремено извршување на услугите за граѓаните. Со ова ново возило ќе се докомплетира новиот возен парк на јавното комунално претпријатие кое располага со шест возила за смет, од кои четири се нови, два камиони, два скипа и еден трактор. А ова ново возило ќе биде 12-тиот по ред во возниот парк на Комуналец. Изминативе неколку месеци направивме реорганизација на работењето во јавното претпријатие Комуналец и се зголемени и видливи активностите на терен. Редовно перење и метање на улиците и јавните површини, уредување и одржување на јавните зелени површини, модерно хортикултурно уредување на зеленилото во централното градско подрачје, влезот и излезот на градот. Јавните институции во служба на граѓаните е нашето мото. Чиста, модерна и убава Крива Паланка е нашата цел.